Со сериозни повреди што ги задобил од паѓање од објект во изградба, вчера околу 12 часот во Тетовската клиничка болница бил донесен 60-годишен жител на Брвеница. По укажаната лекарска помош итно е префрлен на скопските клиники каде им подлегнал на повредите. Во обид со рачна макара да подигне пакети со керамички плочки, сега починатиот работник загубил рамнотежа и паднал од височина од 7-8 метри. Извршен е увид со учество на јавен обвинител, трудов инспектор и екипа на СВР Тетово. Се преземаат мерки и активности за целосно расчистување и документирање на случајот. Полициски службеници на одсекот за прекуграничен криминал, миграција, странци и реадмисија Тетово вчера предпладне спровеле контрола во неколку пекари во Тетово, во кои биле затекнати, а потоа и приведени 6 странски државјани, сите од Република Косово. Косовските државјани престојувале спротивно на целта. Согласно законот за странци, изречени им се соодветни парични глоби и забрана за влез во земјава од една година. 5 мина од затекнатите за 24 часа ќе треба да ја напуштат нашата земја.